Со положување свежо од цвеќе пред бистата на Гоша Викентиев, учениците од истоименото училиште денеска му дадоа почит на патронот. На прославата присуствуваа директорите од основните и средните училишта од Општина Кочани и сите заедно ги проследија изведбите подготвени од учениците, токму во чест на херојот. По завршувањето на прославата се организираше коктел за присутните од страна на директорот на училиштето. Се одржани неколку манифестации, одржани се спортски надпревари, меѓу класни во спорт, кошарка и фудбал. И денес се доделени дипломи на учениците за освоено прво и второ место. По повод патрониот празник е организиран литературно читање со избор на најдобра поезија на со името Вечна Македонија и денес исто се доделени на најдобрите ученици кои изработиле такви творби. Традиционално на денешен ден ги доделуваме јубилејните награди на нашите вработени за успешна работа 10, 20 и 30 години. За делата и големината на херојот раскажува професорот по историја од ова училиште Глигор Димитров. 19 април се наполнуваат 94 години од раѓањето на патронот на училиштето Гошо Викентиев Димитров. Гошо Викентиев Димитров се школува во Кочани, Штип, образованието го продолжува во Воено-хемиското училиште во Крагувец. По враќањето од Крагувец работи во локалната самоуправа во Општина Кочани. Потоа бугарските окупатори го собират во Пловдив. По враќањето од Пловдив тој учествува пак како образован личност во работата на локалната самоуправа, за да на крајот ја напушти работата од локалната самоуправа и учествува во борбите за ослободување на Кочани. Каде на 17, односно 16 септембар се гинува во местоста викана Лукубија. На идниот ден на 17 е погребан во селото Бели, во дворот на црквата во селото Бели. И постоа неговите посмртни останки се пренесени во семената гробница во градот Кочани. Инаку секоја година, традиционално на 17 април, Електротехничкото училиште со разни активности одава чест кон патронот Гоша Викентиев.